Ово сега што го гледате е дизел машина, купена од Кина, па мислам дека е добра за тие карактеристики што ги има. Проблемот на луѓето беше што не можеа да направат никакви пелети. Ајде прво направивме полирање на матрицата, но тие правеле грешка, после секое затнување на дупките ги оттакнувале со бормашина. Тоа е голема грешка. После многу телефонски слушања им кажав нивниот материјал да го донесат кај мене, да пробам на мојата машина да видиме што е проблемот. Тие донесоа материјал. Јас увидов дека материјалот им е на нив многу сув. И на нив проблемот им е што рачно или со кофа и со лопата ставаат материјал. Тоа треба да се прави со дозерка. Еве сега, тоа е кај мене, истиот материјал, добро навлажнет и нема проблем, со истиот материјал се прават многу добри пелети. Тоа е 100% бука. Значи, заклучок за нивниот проблем, да си набават дозерка, да ја влажнат пеленината и да не обраќаат внимание на тие влагомери кои што ги купуваат по интернет, бидејќи воопшто не се точни.